Кученијево страв монструм цела недела краде и на најзверски начин ги измачува и убива кучињата скитници и домашните миленици. Овие шокантни фотографии од коски од убиени кучиња не им даваат мир на кочанчани. Највознемирени се неговите родители, мораат од страв да не добијат ќотек секојдневно да ја гледаат потресната слика на нивниот син, за кого тврдат дека има сериозни психички проблеми, како се изживува, силува, измачува и на крајот на најбрутален начин ги убива претходно врзаните животни. Па дома малтретиране, тепано надуване, па и кучињата ги има. Со камења тепа ги има. Мрзува ги со сиджимка и носи ги канал. Членовите на тамошното здружение за заштита на животните Втора шанса од паничен страв за личната безбедност поради можна одмазда на насилникот зборуваат пред микрофонот, но не и пред камерата на Канал 5. Биле сведоци при обид да спасат дел од измачуваните животни на ужасни сцени од нечовечкиот однос на монструмот. Кучињата што успеале да ги спасат ги згрижиле на локација што не ја откриваат од страв убиецот да не се појави таму. Кога сме во можност одеме му одземаме животни кои што ги малтретира, ги прегладнува, ги дехидрира, ги тепа и на крај ги убива. Ова е 35-годишниот убиец на кучиња. Името му е Никола. Пред една година заработил едногодишна казна затвор поради силување на маж, но поради преполнетоста на затворот во Струмица, пуштен е дома и се уште чека на издржување на казната. Оди му социјални грижи и таму не преземат мерки. Викат дека не бил за дом. Како не е за дом, кој е за дом? Инаку законот за вакви слични злодела предвидел казна затвор од една година. Во членот 233 од Кривичниот законник стои дека секое малтретирање на кучињата или други животни, конкретно ме прашувате за кучиња, значи тоа останува збори за останатиот вид на животни, предвидена е максимална казна до една година затвор, парична казна или максимална до една година затвор за оние сторител кој ќе биде значи докажано дека го сторил кривичното дело. Малтретирање, мачење, значи се она што предизвикува некоја болка, некоја страдање на самото животно. За да се врати мирот и спокојството во Кочани, потребно е подитно овој психопат да се смести во соодветна здравствена институција или да се најде позади решетки, им порачуваат кочанчени на органите на редот и правдата.